Спротивно од статутот на ССМ, Живко Митревски протурка одлука за ставање во мирување на Мултиетнички синдикат на образование во органите на Сојузот на синдикатите на Македонија, со цел да оневозможи учество на МЕСО на Конгресот на ССМ. Сигурен дека МЕСО нема да му ја дадеше поддршката и нема да му ја даде поддршката за повторна кандидатура за претседател на ССМ, а и сигурен во тоа дека ќе добие поддршка од сите други синдикати, господинот Митревски смислил начин како МЕСО да го елиминира со пласирање на невистини. Накратко, ќе ви објаснам. На седница на Совет одржана во Охрид на 25.12.2014 година, под точка разно и искористувајќи го моето отсуство, тој пласира невистини за нашиот синдикат, дека добил допис од Министерството за труд и социјална политика, дека МЕСО не е пререгистриран синдикат и дека постапува според статутот и демократските принципи и ред други пласирани невистини. Така, под точка разно, тој протурка одлука со која МЕСО е ставено во мирување и не може да учествува во органите и телата на ССМ. Ова го дозна, значи, негова задача беше да не извести за ваквата одлука. Ние појма немавме за таа одлука, дознавме дури после еден месец на седница на претседателство, кога ни ги дадоа предлог одлуките за број и состав, начин и избор на делегати, предлог одлука за број и состав на членови на ССМ, каде во редот на синдикатите не постоеше МЕСО. На прашање која е причината, тогаш дознавам што се случило на таа седница на Совет и тој пред сите членови на претседателство повторно пласираше невистина дека МЕСО не е пререгистриран синдикат. Врз основа на ова ние доставивме приговор до членовите на претседателството, до претседателството, до Советот на ССМ исто така. А пред да го доставиме приговорот, доставивме писмено барање до него да ни го даде фотокопијата од тој допис, која сигурна сум дека не постои, да ни даде врз основа на што ние ќе се повикаме во Министерството за труд и социјална политика, за да бараме некаков нивен документ, така бараше тој, дека сѐ е во ред, дека сме регистрирани. А ние имаме документ за пререгистрација од 2012 година, август месец, решение, и ние бевме еден од првите, меѓу првите синдикати во ССМ, кој ја заврши пререгистрацијата целосно со сите синдикални организации. Наместо одговор негов, за да добиеме фотокопијата од писмото, ние добивме одлука од Советот, донесена на седницата на Совет, и таа ни беше дадена во прилог на тој одговор на нашето барање за писмо. И потоа ние доставивме приговор, како што кажав, до органите. Седница нема. Одложи една седница, одложи друга седница. Постојано ги одложува седниците, а рокот за поднесување на поддршките за кандидатура за претседател е до 20 март. Значи, тој упорно чекаше 20 март, како ние не би можеле да поднесеме или да негира нашата поднесена поддршка за, писмена поддршка за претседател, за кандидатурата претседател на ССМ. Ние ги известивме дека ако немаме одговор на овој приговор во еден разумен временски период, ќе бидеме приморани, значи, да информираме јавноста и да ја известиме Меѓународната организација на труд. Јас би сакала да знае јавноста што се случува и како се постапува во Сојузот на синдикатите према еден гранков синдикат. Очигледно дека претседателот Живко Митревски не сака во своите редови личности кои не се истомисленици, не сака во своите редови гласноговорници, не сака во своите редови борци за социјална правда, борци за работнички права.